За престојните избори во Општина Штип, државата ќе потроши неверојатни 9 985 000 денари, кои може да се пренасочат во други цели. Денеска на пресконференцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Ево Штип, со обвинение дека средствата не се рационално искористени. Почитувани сограѓани, вртоглаво задолжување, подкупливо трошење и на крај закажување на неполезни локални избори во нашиот град. За овие избори во Штип, државата ќе потроши неверојатни 9 785 000 денари, кои можат да се пренасочат во многу поразумни цели од колку оваа. Наместо државните болници да бараат донации од приватни донори, наместо лекарите да се подложни на вирусот поради непостоењето на соодветна заштита од вирусот, наместо пациентите да не стравуваат за нивниот живот при хоспитализација, власта троши 160 000 евра за спас на неработењето на предходниот татко на градот. Непресметливоста на СДС ја знаеме од порано, но со пандемијата се истакна нивната неспособност правилно да наменаджираат со состојбите во државата. Здравството, граѓаните и компаниите бараат спас за излез од кризата, а СДС ладнокрвно прави расходи за непотребни работи. Најодговорно тврдиме дека изборите во Штип ќе направат штета и огромни издатоци и затоа нема никаква потреба од нивно одржување, се изјаснија на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип.